Зимата на преодот 1991-1992 година беа започнале подготовки за монетарно осамостојување, кое што значеше воведување на сопствена валута, формирање или основање на сопствена Централна Народна банка на Република Македонија и друга законска регулатива поврзана со паричната единица. Една мала група на економисти, професори на економскиот факултет, беше повикана од страна на тогашниот министер за развој, професорот Гоце Петревски, паралелно со подготовките кои што течеа за целосно осамостојување, речеме техничкото печатење на сопствените пари, сопствената парична единица, да подготви документ, антиинфлационна програма која што ќе треба представува основа за водење на економските политики денот по воведувањето на сопствена валута и основање на Народна банка на Република Македонија. Ние бевме свесни дека ова е неопходно за новата валута, која што требаше да представува еден од темелите на државноста на Република Македонија, да не стане обично парче хартија. Условите беа од тешки потешки. Хиперинфлацијата во април, месецот на монетарно осамостојување во Република Македонија, изнесуваше 86% на месечно ниво. Владееше еден сеопшт хаос во економијата. Ние со подводството на професорите, како што спомнав, Гоце Петревски и Михаил Петковски, посебно професорот Михаил Петковски, кој што беше и се уште експерт признат и надвор од рамките на Република Македонија во областа на монетарната економија, за кратко време осмисливме, подготвивме една антиинфлацијска програма, која што беше, вака стручно ќе се изразам, од ортодоксен тип, предвидуваше рестрикции во монетарната и фискалната политика и политика на доходите. Еден од предлозите кој што мораше да, или мерките да се превземе, беше замрзнување на цените и платите, на некој начин да се скрши рбетот на огромната хиперинфлација во тоа време. Една анегдота ќе спомнам, која што го одвлечем вниманието на пратениците, именно на мој предлог, затоа што немавме речиси никакви девизни резерви, беше воведена или предложена излезна такса за секој што излегува од Република Македонија, да мора во државниот буџет да придонесе при излезот 50 германски марки. И најмногу околу тоа се дискутираше, затоа што посебно некои пратеници беа вака заинтересирани, засегнати, се прифати мерката, но со намален износ, 30 германски марки, тоа функционираше, би се чини, година и пол и доста придонесе за полнење на државните резерви. Многу либерално настапивме во однос на износот кој што можеше да се размени југословенски динари за нови македонски денари и време траењето. Се даде рок од 3 дена. Мојот предлог тоа беше тоа да се изведе молскавично за само еден ден и со многу мал износ, затоа што знаев од економската теорија во услови на хиперинфлација, речиси субјектите да не држат пари кај себе. Секој бега од парите. Побарувачката за пари, вака стручно се изразам, во тој момент колабира. Програмата беше успешна известен временски период. Во август истата година, 1992 година, инфлацијата се симна на само 6% на месечно ниво. Велам го беше голем успех, од денешна перспектива тоа изгледа сепак висока цифра. И тоа беше почетокот на борбата против инфлацијата во Македонија, а знаеме од 1995 година, кога веќе започнавме, станувајќи членка на меѓународните финансиски институции, Светска банка и Меѓународен монетарен фонд, со нивна поддршка да подготвуваме стабилизацијски програми, ја стабилизиравме економијата, ја стабилизиравме инфлацијата и така што од 1997 година, кога имавме последната корекција на курсот на денарот, девалвација, се до ден денешен имаме де факто фиксен девизен курс со многу ниска, барем до неодамна, стапка на инфлација.